Многу повеќе знаеме за настинки, грипови и сите оние други болки поради кои вообичаено одиме на матичен лекар, а помалку за она што се случува во душата и за што може би би требале да зборуваме со психолог. Таква навика или пракса или традиција немам кај нас, мораме да признаеме, иако психолозите се толку гласни и постојано не повикуваат да се охрабриме, да дојдеме на разговор, да видиме што тоа се случува во нашата душа и зошто имаме некакви манифестации, како што е анксиозноста, како што се паничните напади, како што е депресијата. Е, сега нема да зборуваме со психолог на оваа тема, ќе зборуваме со млад човек кој се охрабрил јасно и гласно да зборува за она што тој го чувствувал, како се соочувал со сите тие проблеми и она најважното како ги надминал. Затоа го поздравуваме нашиот гостин ова утро. Мартин Јовановски, добро утро и добри дете во Сака Македонија. Благодарам на поканата, наистина ми е мило што сум тука. Ми годеше кога ми пренесува дека сакате бидам дел од емисијава, наистина ми значи што конечно зборуваме на глас за овие состојби. Така, честопати јас и во самата најава некако го има печатокот што како што кажа ти Јована, психолозите се оние кои што не повикуваат и на некој начин па и жените се тие кои што јасно и гласно ќе проговорат за одредена проблематика, меѓутоа ти си момче, односно ти си млад човек, кој што маш кој што целата таа твоја борба со која што си се соочувал и која што си оставил зад себе, си ја приточил и во една книга за на некој начин и другите да дознаат, да се пронајдат и на некој начин да бидат похрабри дека можат да го пребродат сето она кое што ти си го пребродил. Зошто јас? Па, книгата беше можеби единствениот начин како да дојдам до сите. Знам дека оние кои што се соочуваат со анксиозност, клучниот проблем им е да се појават на некои места и настани, каде што би можеле отворено да збориме за ова. Книгата може секој да ја земе. Гледавме цената да е достапна, да биде достапна за сите и главниот усов во мојата издавачка куќа каде кога преговаравме ми беше да можеме да ја расшириме секаде. Сакав секој да има шанса да ја купи. Тоа внатре на моја исповед, значи искрена исповед, во старт кога решив да ја креирам, решив да не кријам ништо. Едноставно да кажам отворено се како стојат работите. Знаев дека многу мина ќе се пронајдат. Сакав првиот дел да биде она поистоветување со мојата ситуација, меѓутоа во вториот дел да поттикнаме на промена кај поединецот, нешто вистински реално кое што ќе го натера да си го смени својот живот на подобро, бидејќи анксиозноста е присутна, тоа е факт. Так. Веќе редно време е да зборуваме за таа проблематика. А што е тоа што се случуваше со тебе, со некои свои зборови да ни кажеш онака како што пишуваш во книгата, за да можеме да ги воведеме во приказната? Так, знаете, но ние години 18, 19, 20, ја бев уверен дека се соочувам со депресија, бидејќи симптомите беа тие, јас немав чуено за анксиозност воопшто. И то, не ни се зборуваше тогаш толку многу за анксиозност. Бев уверен дека се соочувам со депресија, си велев ова е, тоа симптомите се тие, некое... Какви се тие, тоа е? Па знаете, внатрешен еден константен немир. Так. Немир. Сите оние работи кои што за некого се обични во секојдневието, за вас представуваат предизвици. Некогаш проблематично може да биде и одењето во продавница, до таму. Помислив дека ќе помине, дека е фаза, си реков во рете, меѓутоа, со тек на време работите се влошува. Едноставно беше проблем да отидам на факултет, ми беше проблем да излезам едно обично вечерно излегување, стануваше еден неверојатно тежок предизвик и тогаш се повлеко во себе. Тогаш првпат и чув за анксиозноста, нели реакцијата она првична, одите на психијатар, треба еден процес кај што треба да се охрабрите, меѓутоа одите, кажувате што чувствувате, почнува на терапија со антидепресиви за почеток, нели, ве следи вас психијатарот, меѓутоа видов дека во меѓувреме ништо особено не се промени. Поменило, така. Може би се чувствував подобро, но јас се уште бев затворен дома и не можев да се вклучам во овој секојдневен живот и да функционирам како сите останати. Така. Траеше неколку години до оној момент кога јас седнав да напишам таа книга, кога едноставно се уморив, решив се што научив да пренесам, да преточам таму и да направаме на коренита вистинска промена, се со цел да си го олеснам понатамошниот живот, затоа што си реков млад сум, не сакам да го поминам животот во завожништво и во заробеништо. Сакав ова да прашам на Мартин, да инсистира малку на тоа што си чувствувал, не за да
нели поради трачеви или за да дознам, иако ти се соголуваш во книгата, тоа е поентата. Нели, туку за да се препознаат оние кои што можеби во моментот не се свесни. Живеете, дали тој не мира е резултат на стравови, тоа да не се случи нерационални нешто? Стравови, пред се нерационални стравови, меѓутоа тие се константни, траат. Замислете да живеете постојано исчекувајќи го најлошото. Да. Тоа најлошото може да е смртта. Тоа најлошото може да е некоја смртоносна болест која што вие сте уверени дека носите во себе. Так. И многу е тешко некој да ви докаже дека вие не сте болни. Дури 100 доктори да ви речат не во реци, вие сепак сте уверени дека носите. Живеете исчекувајќи го, исчекувајќи нешто лошо. Самото по себе создава немир, стрес, лутина, без... И влијае негативно, негативно на телото и на животот. Не можете да работите. Проблем е да работите. Работното време станува еден многу, многу тежок предизвик со кој што вие морате да се соочувате секојдневно. Нели? Мораме сите да работиме. Так. Доколку излезете пред човек што не почувствува анксиозност, многу тешко е да ве разбере. Не се за осудување, не се криви, меѓутоа многу е тешко да разбере таа состојба што ви имате во себе. И се тоа дополнително ја отежнува ситуацијата. И уште еден момент, многу е, знаете, она терапија првична кога ќе се препише, луѓето ја пијат, меѓутоа чекаат само по себе да помине. Тука настанува еден многу голем проблем. И тоа лечење со таа терапија трае година, две, три, пет и многу повеќе. Она што е клучно, она што се задржувам во книгата е што све би требало по мене да правите во периодот додека ги пиете антидепресивите или и од кога сте ги престанали антидепресивите. Работата сам на себе, која што по мене е клучна. Честопати не знаеме како да постапиме, препознавајќи или не препознавајќи ги сите тие детали околу анксиозноста и симптоми, но на некој начин би те запрашала колку пишувањето на книгата беше за тебе еден терапевски процес. Нешто што не било дадено од психолог, нешто што не ти било кажано од околината, нешто што ете ти си сакал на некој начин да го принесеш сето тоа, но колку тоа терапевски влијаеше на тебе? Па влијаеше, дефинитивно влијаеше, ако почетокот беше тежок. Имав моменти на криза кога не можев да го земам пенкалото во рака едноставно. Работе оние, во мене оние прашања, дали воопшто ова може да се изведе до крај, дали воопшто ќе имам храброст да го поминам целиот пат. Затоа и траеше толку, некаде година и пол мислам дека е пишувана. Имаше моменти кога бев многу храбар и кога можев слободно да напишам се што чувствувам, меѓутоа имаше моменти кога едноставно буквално се убедував да не престанам и да ја фрвам од себе. Затоа мислам дека и доби на тежина. Јас нагласив на почетокот, јас не можам да се научам да се наречам се уште писател. Меѓутоа да не очекуваат некој кој знае какво уметничко дело, меѓутоа внатре е живот, еден обичен живот, едно обично секојдневие на човек, млад човек кој што живее во нашава Македонија. А во нашата Македонија има многу, па не само помлади, туку и повозрасни, некако анксиозноста нема граница, нема возрастна рамка во која што би се задржала. Пробав, на многу пати имам пробано да одберам една група која што е најзагрозена, ама на вистина не можам, секојдневно се убедувам дека и границата е многу падната, возрастната граница особено е многу падната. Има еден куп таму надвор млади луѓе кои што не знаат што со себе. Многу влијае општеството. Нашите идоли, брзината на животот, стресот, секојдневниот стрес, самото општество налага од нас да правиме нешто што не сме. Човечкиот дух го згаснуваме. Сето тоа, јас викам, стануваме роботи. Стануваме роботи. Не сме создадени за да функционираме на тој начин. Резултатот е анксиозноста која што не е само во Македонија, и во светски рамки веќе ескалира, може да се каже. Има веќе голем замах на вистина. Голем број на смртни случаи дури се препишуваат на борбата со анксиозноста, борбата со она што се случува со еден човек, една личност која што нема начин да го преброди тоа или пак не успеала да го преброди. Да, мачително е на вистина и самиот Мартин зборува за тоа дека треба човек тоа да го издржи, да го поднесе. Сите тоа станува напорно, заморно, затоа и се повлекува во себе. Ме прашува често колку трае тој процес на борба. Ја велам, може би излишна и борбата. Може би самата борба е грешка. Начинот на кој што се доживува, колку трае вика тој процес кога ти ќе почнеш да си го среди, ќе почнеш со средување на својот живот. Ја велам, може да трае само еден миг.
буквално, начинот на кој што ги насочуваме своите мисли, пред се начинот на кој што ние се доживуваме себе си, тоа е на клучно, а тоа буквално може да трае еден миг. Може би треба да се уморите доволно, може треба да ви издосади доволно, може треба, не знам точно, меѓутоа влијае само од поединецот. Да. Можете и да посетувате и психолог и психијатар, и те како е потребен муабетот со стручни лица. Можете да пиете што сакате, меѓутоа пак главно те о вас. Да речете, јас сум само една единка во овој свет, голем е светот, не можам јас да го оправам светот, не можам да променам многу работи, меѓутоа и те како можам себе си да се променам. Така. Сега ние тргнавме од тоа ти со твојот пример и со твоето искуство да им и преку оваа книга и преку овој разговор да им помогнеш на оние кои можеби ќе се пронајдат. Но да не заборавиме дека во моментов не гледаат луѓе кои што имаат во близина човек кој што може би се соочува со нешто слично. Колку околината знае да ја оттежнува целата оваа ситуација, затоа што ние знаеме за тие стереотипи, затоа и ми почна така едноставно ќе кажам пластично како тоа е болен или таа е болна, нели, кога станува збор за човек кој што има анксиозни нарушувања. Колку ти отежнува? Може би семејството поради грижата, пријателите, околината, не сваќајќи го ова што се случува со тебе. Па факт е, може многу да помогне околината, меѓутоа може многу и да одмогне, не сакајќи најчесто. Битно е да му се даде простор. По мене битно е да му се даде простор на лицето, да се гледа, меѓутоа малку со дистанца. Бидејќи таа претерана грижа, дополнително додава на притисок. Да, додава притисок што не многу ќе помогне во целиот процес. Убаво е да се биде тука, меѓутоа пак би рекол, разговор, добро е да е разговорот со психолог. Добар психолог знае како да ве наведе, самите да почнете да размислувате и да го најдете коренот на својата анксиозност. Бидејќи тоа е клучното. Можете да лутате, јас лутам во едни бескрајни кругови, каде што мислите дека проблемот е нешто сосема трето, ги насочувате таа мислите. Меѓутоа треба вистински да се види како вие ги доживувате работите и што е клучниот проблем. Тоа може да биде и другар, тоа може да биде и член на семејството. Меѓутоа пред се прво најпотребно е прифаќањето на самата состојба. Кога ќе потоа може дури да се обратите за помош и да најдете начин како да го средите тој дел кај себе. Така. Имаше ли моменти кога се почувствува дека ќе ти биде тешко да го пребродиш ова? Имаше ли моменти кога ќе си речеше доста ми е, навистина, не можам повеќе, сакам едноставно да се затворам, тоа е тоа што го сакам, мир, тишина, ништо околу мене, нити да функционираш, нити да, што се вика, да комуницираш со, би го рекла, надворешниот свет? Па, да, колку се тешки тие моменти? Таму, но, тешки се, дојдов до таму. Живеете во еден круг кој што се повеќе го стеснувате. Самите. Уште малце. На крајот завршувате дома затворен сам со себе. И гледате дека може да ви биде уште полошо, дека не завршува тука. Може би тоа е тој момент кога и таа книга излезе всушност. Тоа е тој момент кога веќе не можеше подоле и кога си велите доста. Или ова, другата варијанта не е убава. Време е да се направи нешто конкретно. Затоа викам, може би треба да се уморите за да ја видите големата слика. Се што сакам да постигнам со книгата е да ги скратам тие неколку фази на поединецот, да може директно да отида на последниот финалниот момент на себе спознавање и на помош сам према себе. Затоа и напишано, доколку и еден човек на крајот му помогне, јас сум успеал. Тоа ми беше клучната, значи пак ќе речам, битно ми беше да е достапна до сите. Да има секој шанса да ја купи, да си ја земе дома, може да прочита колку сака пати, никој нема да знае, едноставно да оди во моите чевли и да види дека, да се пронајди, да види дека сепак има излез од оваа состојба што се чини на моменти нерешлива. Так, добро ова, никој нема да знае со оглед на тоа. Апсолутно. Луѓето, како да не е доволно тешка анксиозноста и депресијата и сето тоа само по себе, толку мораат и да се грижат за околината и како тие ќе го осватат сето тоа. За жал. Иве чисто за да знаете што би можеле да очекувате, Мартин во форма на оваа книга се обраќа директно до читателите на некој начин. Всушност се обраќа до сите оние кои што може би се во слична ситуација. Вели, што ако ви речам дека константно сте грешеле во минатото? Што ако ви кажам дека грешите и сега? Што ако ви кажам дека пристапот ви бил сосема погрешен цело време? Што ако ви кажам дека со вашите потези низ годините уште повеќе сте ја засилиле и расплантувале вашата анксиозност? Ке скокна малку за да кажам, за да дојдам до на финалното.
во истиот момент престанете да ја гледате како најголем демон. Ве замолувам во истиот момент да престанете да се борите со неа. Не можете да ја замолчите, не можете да се замолчите себе си, не смеете да ја убиете, така самите си пресудувате. Пирова победа е тоа, тоа е само обично залажување, на тој начин сте само губитници. Ајде направете нешто драстично, поинакво повлечете линија и од истиот ден спознајте се себе си. Време е, крајно време е. Запомнете едно, во оваа фаза меморирајте си само една работа. Анксиозноста била во моментот феј, ќе биде нераскинлив дел од вас. Тука е малку застрашувачки, но следува она најдоброто. Ќе дадам се од себе да ве убедам дека тоа не е ништо страшно или вредно за лелекање. Напротив, имате дарба и идеална шанса да си го претворите животот во нешто чисто и прекрасно. Ајде заедно да направиме чудо, вели Марти. Убави, мокини зборови, веројатно се такви за тоа што произлегуваат од човек кој што минал месето. Доколку така тоа почнуваше книгата, не верувам дека ќе го доживеа истиот момент како да, тоа тие страници да. Што ги прочитавте се некаде, можеби при крај. Затоа морав оној и другиот дел да го кажам. Тоа затоа што јас грешам. Јас би го кажала тоа можеби некому кој е во таква ситуација, а тоа е треба, оно што го треба кажа. Треба многу и... за да го уверите читателот дека вие сте биле таму. Треба многу. Да. Затоа беше потребно тоа соголување, не дека мојот живот е кој знае каков, па сега морам да им го пренесувам во детали на луѓето. Не, далеку од тоа. Има многу поинтересни животи, може многу поинтересни книги да се напишат. Мојот е обичен и не, и многу има дел кој што е воопшто не убав. Чисто за да ја прифатат таа и останатите пораки кои што ги има во вториот дел. Нека Мартин на крајот ќе кажеш анксиозноста е најдоброто нешто што ми се па кажувам. Па кажувам, многу да. Пати ме праша дали би го сменил животот да имаше шанса. Не се спознав доколку десетина години требаше да вложам во цел тој процес. Апсолутно немам проблем со тоа. Е, вака сега, ти си многу, вака, веројатно во моментов инспиративен за многумина кои што би сакале да зборуваат со тебе, но тоа може да го направат доколку пристапат и во групата на Facebook, каде што така. Тоа го правите. И не само ти, туку и сите оние луѓе кои што може би во слична ситуација или сакаат да, каде да побараат контакт со тебе. Јас ја споменувам постојано групата, бидејќи единствено лесно достапно обично место што се вика каде што може секој да се приклучи. Затоа ја кажувам на секој настап каде и додам. Групата се вика Анксиозност, панични напади, стравови. Таму јас сум администратор. Зборуваме отворено, пружаме поддршка, нема говор на омраза, нема подсмев, не се толерира. Меѓусебниот разговор, подадената рака може и текако многу да помогне. Во групата тоа веќе стана пракса. Многу се гордеам со тој дел, бидејќи навистина е редкост во Македонија да зборувате отворено, да ширите љубов и да подадете рака некому. Тоа е редкост и кога во група од 8000 луѓе, тоа е секојдневие, немам наистина зборува, освен да кажам дека е прекрасна, функционира и тоа многу ме радува, иако многу би сакал бројот на членови да почне за промена да се намалува. Не да, да расте како до сега. Но, Мартин, тебе можат и лично да те запознаат на твојата промоција на Зошто јас, на твојата книга. И тоа во вторник. Вторник, да. Вторник на 11 од 19 часот во Млади Хаб. Тоа е канцеларијата на председателот на Рекорд. Ме праша многу, промоцијата е отворена, ги поканувам сите што сакаат. Може слободно да присуствуваат. Ќе зборам јас, ќе збори мојот психолог и мојот уредник на книгата. Поздрав до Тања и до Ивана. Ќе збориме најотворено, ќе кажеме што имаме да кажеме. Јас уште не знам што ќе кажам, меѓутоа верувам дека само по себе ќе ми дојде како сегде. Ќе биде еден интересен момент. Ќе имаат шанса да добијат подпишана книга од мене. Тоа е тоа. Секој што сака, нека повели. Не е малко. Ќе им биде чест. Да кажи нешто до што го кажа овде. Да, ќе биде сосема. Најверојатно тоа ќе биде, да. Нека оваа книга Зошто јас бидам мој психолог, еве, јас така би ја нарекла за сите оние кои што не сакаат јавно да истапат со својата борба, да ја кажат својата борба, се соочуваат нормално со овој проблем. Јас нема да го наречам болест, меѓутоа ќе го наречам проблем, кој што на глобално ниво зема се поголем замав. Тие се симптомите, многумина, мислам дека ќе се пронедат, многумина ќе се спознаат, но многумина и можат да си помогнат, конкретно и со твојот пример, дека борбата може да заврши, дека вие можете да бидете победници од целата таа... Мартин го најде најстариот, наједноставниот и наефтиниот и најефикасниот лек. А тоа е? Тоа е љубовта. Така и го пишам. Како...
како и да звучи и чудно, тоа е баш при крајот. Многу ми ме прашуваат дали се способни да сакаат анксиозните луѓе и колку како изгледа врска со анксиозен човек. Кажувам дека е далеко од лесна и е предизвик. Така ми да втората книга. Па многу подобра тема ми била во секој случај. Со гордост би ја напишал баш. Убаво ќе биде. Ќе те очекуваме секако, ќе те следиме. Да. Како што се вели. Мартин, ти благодарам навистина за овој утренски разговор. Пред сите ти посакам нова книга, нови успеси со нова и уште поубава тема. Убаво да поминеш на промоцијата, нека не биде ова твој крај, односно зошто јас да заврши со една книга, нека продолжи понатаму, имаш што да кажеш навистина. Ви благодарам, многу убаво се чувствував, ми беше често што сум тука. Се надам ќе имаме некоја наредна прилика. Така, и ние ни беше многу пријатно и интересно, и кога е искрено, спонтано и убаво, и кога имаме некоја заедничка убава мисија, како што е ова твојата, ги каниме сите оние да дојдат во Млади Хаб на промоција, вторник 11 часот. Книгата е во Литература МК достапна и да биде дел од групата каде што може би ета ќе го најдат своето место, анксиозност, панични напади, стравови на Facebook. Ти благодарам.